Со цел да се покрене јавната свест за правата на лицата со хендикеп, движењето Полио Плюс во рамки на серијата работни средби со инволвираните во ова праќање фактори, организираше работна средба и во Крива Паланка. На истата стана збор за клучната заложба за вклучување на прашањето на граѓаните со хендикеп во политичката агенда како на локално, така и на национално ниво. Беше направена размена на искуства, како и согледување на моменталната позиција на ова прашање. И сето тоа во насока на заедничко пронаоѓање на механизми за соочување со нови предизвици. Проблемите со кои се соочуваат овие лица се во зависност од видот на хендикепот. Но сепак генерално може да се каже дека пристапноста, достапноста и образованието, како предуслов за надминување на хендикепот, се најголемите проблеми на оваа категорија на граѓани. Но едни се проблемите кои што се однесуваат на законодавната рамка, кои што пак ќе треба допрва да се доусогласат со Конвенцијата за правата на лицата со хендикеп. Меѓутоа, на локално ниво особено се недостасуваат сервисите за поддршка, а се тоа е поврзано пак со политиката на регулаторни механизми за сервиси за поддршка на граѓаните со хендикеп и без хендикеп, кој што пак секоја една локална самоуправа заедница ќе мора самостојно и индивидуално да ги развива согласно и потребите на граѓаните со или без хендикеп. И во тој контекст различни се проблемите во зависност и за кој вид на хендикеп станува збор, меѓутоа сепак останува едно од клучните прашања пристапноста и достапноста. Подигнувањето на јавната свест и кај самите лица со хендикеп во насока да веќе почнат да ги бараат своите права, да не бараат само парични бенефиции, како и образованието, кој што е во основа и клучниот елемент за надминување на хендикепот. Пристапот до институциите е еден меѓу останатите проблеми со кои се соочуваат лицата со хендикепот Крива Паланка, велат од Сдруженијето Хендикеп Плюс. Поле Плюс овој пат она идеме за перспективите и проблемите општо уствари за лицата со хендикеп и перспективите во наредниот период. Тука сме значи со представници од невладениот сектор, представници од труд социјална политика за разменување на искуства на локално ниво, кои се проблемите на лицата со хендикеп на локално ниво. Очигледно дека не само Крива Паланка и другите помали градчиња, тука има и од општина Ранковци, имаат, од оно што го слушам, имаат стварно проблеми. Во последните години во државата се превземени низа мерки, но потребно е нивно систематско поврзување, велат од Полио Плюс. Од особено значење е подигањето на јавната свест како на лицата со хендикеп кои мора да ги знаат нивните права и да бараат остварување на истите, така и на институциите и општеството во целина со цел да се искорени дискриминацијата на овие лица.